Мицковски и Пленковиќ во Охрид потпишаа договор за стратешка соработка меѓу двете земји. Овој договор е рамка за долгорочно партнерство и јасна политичка определба за продлабочување на нашите односи во области кои се од суштинско значење за иднината на двете држави, рече Мицковски. 20 проценти реализација на буџетот во првиот квартал. Ќе се усогласуваат платите на вработените во јавните претпријатија и општинската администрација. Министерот за транспорт Николовски оствари средба со министерот за поморски работи, транспорт и инфраструктура на Хрватска Бутковиќ. Во фокус развојот на коридорите и поддршка за решавање на проблемот на превозниците. Македонските теквондисти со осум медали во Италија. Успешна сезона за младите генерации на ГФК Охрид Лихнидос во Младинската Суперлига. Времето: утре сончево со умерена облачност, температура во интервал од 13 до 28 степени. Следете Една минута вести на Охрид Ньюс.